Официјален Брисел во континуитет има интерес за случувањата во нашата држава. Еврокомесарот за проширување и добрососедство Јоханес Хан во Скопје дојде да се увери дали власта и опозицијата се посветени на евроинтеграцијскиот процес и на сето она што треба да се сработи. Причината зашто побарал средба со опозицијската ВМРО ДПМНЕ и нејзиниот лидер Никола Груевски, но не и со БСЕ и ДПА. Хан рече дека ЕУ многу инвестирала во Македонија и дека следниот чекор е целосно фокусирање на итните реформи. Треба да се усвојат сите закони во правосудството, контраразузнавањето и на јавната администрација, кои се клучни за да добиете позитивна препорака од Европската Унија. Се надевам дека ова ќе се случи некаде во февруари, со надеж дека преговорите ќе почнат следната година. Ова е нашата цел и затоа се сретнав и со опозицијата, за да истакнам дека кога станува збор за националните цели, а европската перспектива е таква цел, потребна е поддршка на сите клучни играчи, без разлика дали се дел од владата или се во опозиција. Евроамбасадорот Самуел Жбогар во оптимистичка изјава го истакна моментот на амбицијата на политичките актери. Мислам дека по овие месеци, а може би и години, кога најмногу се дискутираше за политички прашања и како да излеземе од кризата, сега е одлична можност за да зборуваме за прашања и бизниси. На посебен начин сум среќен дека ова ни дозволува нам, на комесарот Хан, за и понатаму да зборува за тоа каде сте и како вашиот систем помага кон чекорењето напред, таму каде што сме сакале да бидеме. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи зборуваше за итната потреба од спроведувањето на реформите. Интеграцијата не е само заради формата, туку и заради содржината. Интеграцијата е реална и таа мора да биде видлива. Пред се во образованието, во социјалните права, во работните места, условите за работа, еднаквата примена на правдата, солидниот животен стандард. Промовирајќи го почитокот на проектот од кампањата Веруваме во тебе, инвестираме во тебе, ЕУ за тебе. ЕУ обезбеди 37,5 милиони евра за подобрување на состојбата во секторот на вработување, образованието и социјала. Кампањата се однесува на поддршка на три сектори со финансии од ИПА програмата за човечки ресурси 2007-2013.